22 кутии. 22 цент преварувачи, само едно прашање. Каде е милионот? Добро ти вечер, банкару. Она што го паметим од минатата емисија е дека Перица одлучи своите пари да ги даде во замена за летување во Калитеа со неговото семејство. Му посакуваме убаво да си помине во август, а што не очекува вечер не знае никој. Се разбира дека само еден ќе игра и ќе се обиде да го земе милионот или некоја убава сума, пошто ќе го памети неговото учество овде, или па да речеме, не знам, да имаме некоја интересна игра со забава и да ги удвоиме, да речеме, или половина милион или 2 милиона да добиеме на крајот на емисијата, но ќе видиме. Најпред е важно да вие се опуштите, уживате, да очекувате добра игра и да навивате за нашиот вечерашен преварувач, да видиме кој ќе игра. Евгенија, кутија број 5. Симпатична Евгенија Мојсовска од Струга ти го дочека редот. Евгенија, добра ти вечер. Добро вечер. Добро ви најдо. Добра, да си кажем. Добро, одлично, супер. Што велиш за твојата интуиција вечерва? Мислам, си имам некои кутии за чување. Планирам да чувам неколку. Имам една шемичка дека направено. Да, ме имаш и добра интуиција на страна, сега ти шеми и нешто слично. Ти имаш интуиција таму додека беше зад кутиите и на многумина им помогна. Реално. Е, сега вечерва, од кого очекуваш најмногу помош, бидејќи ти беше таа што помага? Сега од кого очекуваш? Татјана, 14. Од Татјана? Така. Зошто од неа? Па мислам, таа ме наследи мене. Од кога почнав да кажувам, таа погодува вистина. Да. Па добро, Татјана, те молам, сконцентрирај се, уклучи се на најако. Значи, интуицијата, ако има потреба Евгенија да ја помогнеме, да ја помогнеме. Евгенија, овде велиш дека со бабата си не гледала од малечка. Да. Сега имаш 19 години. 19. Ве гледам веќе од втора сезона кога почнавте. Така. Почна да разбираш 5-6 години кога си имала. Така, малецка бев и ден денес ве гледам и таа сега е зад малите екрани. Голем поздрав до неа. Како се вика баба? Мими и Ленче, двете баби. Ги поздравувам двете господи, тие се господи, за неа се баби. Така е нормално за нас господи. Мими и Ленче рече? Мими и Ленче. И Ленче, супер. Ти дадоа некој совет? Бројки? Двете различно ми дадоа и на крај ми рекоа како мислиш ти така. Да не те бунат. Паметно. Да. Добро. Вака, петката дали ти значи нешто? Да, овдека во шемичкава моја што има направено е со знак прашалник. И таа ми се падна мене. Вистина. Баш интересно. И татко ми сестра ми се во 5-ти месец мај родени. И има некое значење. Во ред. Оваа твоја петка, знаеш дека убаво би било кога би имала нешто високо. Но и да нема нешто високо. Убаво е кога ќе продадеме ефтина кутија скапо на нашиот банкар. Никој не знае која сума во која кутија се наоѓа, ниту јас, ниту Евгенија, ниту пак банкарот, затоа што членови на надворешна комисија се задолжени за распределба на сумите. Отвора кутија Евгенија како сака и ја продава кутијата тогаш кога таа сака. Дали може да почнем? Може, дефинитивно. Потсетувам, Евгенија Мојсовска подготвена е, расположена е, ни доаѓа од Струга, има одличен пет како кутија и одиме со првата рунда и петта кутија. Да почнеме. Пријатели мои ми рекоа да почнам со кутија број 22 Јован и мислам ќе ги послушам. Не се моментално со мене. Пред да отвориме, само да прашам зошто им веруваш и зошто ја кажа таа бројка? Многу е важно ова. Дефинитивно. Едната моја пријателка ми е колешка, има на 22 роден ден и ми рече дека да ја чувам и значи не изе, мислам дека нешто ниско, така ми рече. А другиот е машково дечко на моја другарка и тој ми рече исто со 22 и мислам дека... А вие две велепотици што ти рекоа? Нив ќе ги прашаме подоцна, мислам дека. Јован, отвори ја кутијата. Ме интересираше кој зошто рекол и браво што рекол. Билјана, кутија број 20. Билјана, кутија број 20, отвори ја. Браво. Татјана, кутија број 14.
Татјана ја споменавме. Дали се договоривте дека треба да биде отворена? Да? Да. Ајде, Татјана, отвори ја кутијата. Среќа. Па браво, девојки. Се споија двете девојки со најдобра интуиција во квизот и браво, отворија само денар, конечно, и денар немаме. Павлина, кутија број 15. Господја Павлина, секогаш насмеана и очекува нешто сино. Отвори ја кутијата да видиме дали е така. 5000 може. 2 сини, 2 ниски црвени, уште една Евгенија. Кутија број 9, Светлана. И завршуваме со Светле, да не просветли со некаја убава сума. Отвори ја. Браво. Евгенија, морам да ти признам дека јас од тебе ваква игра очекував. Барем по самиот старт и драго ми е што бев во право и искрено се надевам, за понатамо не зборувам, тоа оставам на тебе и се надевам дека навистина ќе одиграш како што почна. Кој бе, само кажи ми кратко, овие кутии што ги отвори, дали има некое значење или интуитивно? Нема некое значење, сакав така. Како што ги гледав луѓето, насмевките и мислам дека најправилно беше да ги отворам ти. Браво, Евгенија. Кои се две убави девојки со тебе? Двете ми се другарки, Ајде, ќе се пријателки. представат сами. Здраво, девојка, која сака прва? Ајде. Јас сум Може. Јас сум Ева, другарка на Евгенија, Од кај си, Ева? од Струга. И ти си стружанка. Да, стружанка. Заедно студирате тука или? Не, јас студирам на филолошкиот факултет на А ти, катедрата. Евгенија? Јас сум на економски факултет. Економски. Тука сте во Скопје двете? Двете. Да, бевме во средно, заедно учевме. Добро, тоа. Што студираш конкретно на филолошки? Македонски јазик. Леле, ова е мој човек. Еден аплауз ве молам за идниот македонист. Нисто факултет завршив и јас. Еден од најубавите за моја душа. Повели, драга? Јас сум Калина Јовановска, исто така другарка на Евгенија, доаѓам од Охрид, родена во Струга и Така. студирам исто така овдека во Скопје на медицинскиот факултет логопедија. Ве молам. Ова е нашата иднина. Што повеќе вакви деца. Секоја чест девојки, значи, ми рече родена во Струга, Да, а живееш во Охрид. да, Веднаш после раѓање или одма. да? Добро, во ред. Луѓе мои, одиме со првата одлична понуда од нашиот банкар. Оправдана, очекувана. Ајде, да видиме. Добра ти вечер, банкару, од ова преубаво друштво. Голем поздрав од Струшко-Охридскиот дел на нашата држава, вели банкарот, од сите девојки, најмногу до Евгенија. Поздрав до него. Поздрав назад. $13,000. Одличен старт, одлична понуда од нашиот банкар, највисока расположени, треба да биде расположен, има убава енергија, убаво друштво тука, па и да плати, да му се онака, со мејак да ги даде парите, така ли е? Така си е. Дали првата понуда важи? Не важи нормално. Нормално не важи понудата. Евгенија ја продолжи незината игра на начинот со кој што почна. Значи, почна со 3 сини и 2 ниски црвени, а сега ќе одиме само со 3 сини, односно сина рунда, втора поред, повели Евгенија. Илија, горниот мој ред 12. Ајде, Иле, отвори ја кутијата. Со среќа. Добро е, 10,000. Симона, 7. Симона, отвори ја кутијата. Со среќа. Добро, браво. Сини се ама ниски, тоа ни е многу важно. Помош, некоја си најде, кажете. Девојки, дали имате идеја некаква? Добро ти оди. Со четворка? Ајде да послушаме Калина. 4, Даниел. Даниел, отвори четворка. Со среќа. А ти реков добро ти. Да.
Реков, добро ти иде. Ако тоа нема гајле. Не, нормално, да. Кој речева ти? Калина. Калина. Зошто, мислам, како ти дојде четворкава да ја... Не знам, од ко седнав овдека некако четворка. А зашто не се одлучите да ја причувате малце кога веќе така ти влегла во очите? За чување бев за седмицата. Добро. Милионот. За жал го нема. Ме нервира само тоа што со понудите се мачиме, ама добро. Ако останат овие трите невисоки, нема да биде толку страшно. 250.000, 100.000, 65.000 нека останат во игра. За жал немаме. Кажи ми те, молам, таму во шемата, каде ти беше четворката? Никаде. Буквално не ја планирав и затоа не ми е нешто. Да, немаше никој. Не за криво туку, дали воопшто или таа твоја интуиција. Кој отвор бе четворката? Даниел. Дебра Даниел. Дали кога ја виде вака четворката, го нарече дека Така, да. Имав некој, не знам, немав некој посебно чувство, искрено. Овдека сгреши моја интуиција, ама во овие кути некој што ги чувам, верувам дека имам некоја висока. Некоја сума. висока. Да. Може би во моја петка, не се знае. така, не ти беше за чување, не ти беше за никаде всушност, ја немаше никаде ваа четворка. Да, може би во прва рунда ќе отворив, не знам. А од која ти беше најмногу страф? Еве четворката ја сгрешивме, бидејќи дали имаш Најмногу ми од Ивана, 11-ката. 11-ка, добро. Да. И единицата, 2, од Анета. Само да видам кај е Анета и Ивана. Добро. Тие се за сега онака за чување. Докај си со факултетот? Почнав сега, прв семестар го чистив, сега вториот е наред. Браво. Ева, професорка, не професорка, тоа е. Кој ти отворат милионот, мене баш имуват не ми се прави, така да нема да ми се смееш и кажи ја понудата. $7.000 паѓа понудата, кажи дали важи. Не важи. Понудата не важи. Евгенија, погледни сега повторно убаво, види, не знам, оно што ти остана како ти... Иако играш и лево и десно, значи не можам да кажам сега дека некој ред си го оставила, не си го пипнала. Значи, сметаш дека двете највисоки треба се наоѓаат во овој долен ред, долу, а и покрај тоа што и милионот беше долу. Да, така. Наравно, не можно е, ти знаеш дека може се да биде едно до друго, може да биде, нема правила. 250, 100.000, 65.000 за Евгенија во игра. Трета рунда, нека бидат 3 убави кутии. Мартин, 18, ќе го отворам. Само малку. Мартин, отвори ако ти е. Браво. Зоран, 21. Зоран, отвори ако ти е. Не. Во двете што ги чуваш, Евгенија, нема ништо високо, може би има 100.000, 65.000. Уште една, се надевам, сина. Двојка, така Илија ќе отворам. Само малку. Да видам 2, 4, 5 црвени, 2, 4, 6, 7 сини. Ајде, време е за сино Илија. Отвори. Така е. Сино е. Евгенија, како стигнавме до кој отвор 250.000? Зоран, како број? Број 21. 21. Да, како стигнавме до овој број? Не знам, искрено не знам, стварно, само планирав кутии кои ги имам за чување. Реков, Така, и како за тоа што сега ги чувам, отвораш. така. Да. Може би ти е тука грешката. Зошто? Затоа што не си ја вклучуваш интуицијата, туку ги оставаш само тие што си ги смислила, Така, да. а не подразмислуваш, не знам, што е имал Зоран или пак ќе кажам некако интуитивно. И за жал не ги немаме двете највисоки, но имаме, пак ќе кажам, убави 100.000, 65.000, ти си на половина од играта, имаш уште многу за играње. А во меѓувреме раскажи ни, ми се видела интересна оваа ситуација од Италија, кога си тргнала на концерт. Да, бев во Милано. На чиј концерт беше? И концерти во Милано. Најпрви за концертот бев. Моите прво на почетокот ми рекоа, зашто јас бев спремна сама да црнам, тако финаец сум. И Не си најд некако сакаш да одиш, а никој не ти прави друштво на крајот на денот. Дефинитивно. Тоа е денес многу нормално. И Така сам да си е. пиеш кафе, и сам да ручаш,
можеш и сам да патуваш, се е дозволено. Па реално. Не, бидејќи на аеродром не сум бидена сама никогаш и со авиони немам многу искуство, но тука се вклучи вујко ми, го замолив него и тој ми си имам слаба точка за внуката и ми рече ајде одиме. Чекај, значи сега извини. Тргаш за Милано на концерт со вујко ти? Да, со вујко ми на крај дојде и мајка ми, брачеда ми, тетка ми. А и они дојдоа? Си дојдоа и тие си дојдоа, без проблем. Добро. Тој патуваше од Романија, значи тој живее во Букурешт и се најдовме на аеродром во Бергамо. Јас, како што сум Скопје студирам, од Скопје со еден транспортно средство доаѓам Струга, под Струга до Тирана, Тирана, Бергамо, Бергамо, Милано. Патов до Австралија ќе стигнеш. Дефинитивно. Добро. Ама стварно беше многу во искуство, пејачката беше супер, каква енергија, тоа не е возможно. Која е пејачка? Мелани Мартинес, така се вика, италијанка. Никад чула, реално. Мексико потекло има, но да, америчка пејачка. Кај толку ја Многу голема љубов имам многу мала кон неа и многу ја сакам стварно и видов дека е во Европа баш и реков морам да искористам таа шанса. И ти го оправдали тоа очекување Мелани Мартинес? Да, добро. 2 часа траеше тој концерт. На концертот беше отиде сама или сама бев на концертот. Така, овие си дојдоа на шетање на само? На шетање, си прошета, си му несла таму. Така, така. За враќање? За враќање истиот пат го вративме, но единствено летот ни се одложи. И вујко ми битно замина за Букурешт, нас не беше откажан летот, но од Вис аеродромот, мислам, из Талинија. Ве сместија. Да, многу брзо не сместија, одлично, значи многу во Понекогаш да посакаш да ти побегне авионот. Дефинитивно, дефинитивно. Освен ако немаш некоја работа. Добро, убаво искуство во секој случај. И убави спомени, а за спомените на нашиот квиз ќе зборуваме за едно 15 минути. Како се викаше Мелани Мартинес? Ја изгуглали? Не стигна да изгуглаш Мелани Мартинес. Сега наследнава овој како пауза, он ќе проверил кој е. Признавам, јас не ја познавам таа девојка. Мислам, не ја познавам, не знам која е, иако вака следам се, меѓутоа важно дека таа си ја знае и си ја исполнила својата желба. Така е. Многу ќе бидеш фин, добро? А нема да ја намалиш, Многу би ќе бил фин, од 7.000 денари, требало, ама немало да ги намали. Ама нека знаете, банкар, јас не му ги прифаќам. Апсолутно. 7.000 денари не се прифатени банкару. Очекувано, затоа што навистина добро. Мислам, добро оди. Па и оди што 100.000, 65.000 во игра, 35.000. Се може да се удвои со 23-ката, така што кажав на половина од играта сме и ништо не значи тоа. Така ли е, девојчиња? Да. Дали смислите нешто во меѓувреме? Мелани не се разочарува, секако ќе отворила, не ја планирала за чување. Само Ева? 16-ка да не ја отворам. 16-ка. Да, ја имам тука 16-ка. Добро. Имам некој чувство и за неа, но Да. има време сега други што ми остануваат во игра, тие ќе ги отворам. Добро, во ред. Значи четврта рунда. Драга, повели? Гоце, кутија број 3. Гоце, отвори ја кутијата. Со среќа. Браво. Бараме сина рунда. Катерина ми кажа преска дека има нешто сино и дај Боже да е така со тоа што ќе одам со неа. Чекај малце. Катерина, ајде сега кажи ни што си кажала и зошто тоа си го кажала. Мислам дека е сино, така чувствувам. Па биди во право. дека- Ајде отвори ја. Искрено се надевам дека си во право. Така е. Уште една. Снежана 19. Снежана. Завршуваме со оваа многу важна 19-ка во случајов, затоа што бараме сина рунда. Отвори ја кутијата. Ништо. Трна, тоа е, нема Како стигнавме и до 100.000, а убаво, две сини. Пата, 20, 35, 65.000. Ништо, за 16-ката зборувате, па ќе кажам 65.000 не се мала сума.
дај Боже да е во некој од овие тишто или барем кај тебе. Така. Евгенија, нешто не погрешно ја тргна ти работата, верувај. Се ослони на тие кутии кои што одлучи да ги чуваш и после просто не се концентрираше што отвораш. Ти беше само важно да не ги, мислам, кој ќе ги чуваш, чувај ги понатаму, па ќе видиме. Ти си една од оние кои што многу сака да патува. Многу. Така и треба. Дефинитивно. Имам многу голема желба да посетам повеќе, така да се прошетам. Па имаш 19 години, има да имаш шетање, има да има време. Шеташ ли со девојчињава, со другаркиве твои или за сега само учите заедно? Си учиме и се дружиме баш тука, со Ева сме комшивки, близко живееме овдека Скопје, а с друга сме подалеку, што е многу интересно. И стварно, мислам и така повеќе си се сближуваме, кафиња, учење. Так, добра, постои ли можност за патување заедно, за едно заедничко патување? Имаме договор. Каков? Ако земе добра сума, да одиме во Дубај. Во Дубај, да. Добро. Добрата сума може да бидат удвоени 65.000, 130.000 денари, може да одите. Има сега ефтини тури, убаво. Дубај е убаво и така да, борам, не е како порано недостижен, така да ќе отидете. Што ви е прво на ум, Дубај или некоја Европа? Лично јас многу сакам да ја посетам Барселона. Имам некоја голема љубов и Париз. Тие две места, значи тие се места подобавезно што се посетуваат. Дефинитивно. И ќе ги посетите. Ќе има, мислам дека може веќе го пуштија рекоа за летово, дека ќе има директен лет до Барселона. Мислам дека го пуштија, да знаеш, така што можеби или нели Дубај нормално или Барселона, затоа што ќе има директни летови. Добро. Ете, парите ни се за шетање, па младо девојче зашто да му бидат? Сега нема куќа да гради во моментов. Така ли е? Така си е, дефинитивно. Да. Банкару ни требаат 130.000, значи 65.000 да ги земеме и да ги удвоиме. Направивме план. Мелани Мартинес, што виде ти сега? Ја ќе ја пуштам за кратко. Од негде ја знаеш, под мало да не ти е случај. Ја знаел банкарот од негде. Банкарот знаел една песна, ама не знаел дека е незина. Ако е нешто вирална, можно јас да ја знам, а да не знам дека е тоа таа. Добро, додека играме следната рунда, ја ќе пуштам да видам. Да. Леле, многу се прави фин. Па на 7.000 ќе оставил. А тие 7.000 не ги прифаќам. Тоа е. Па и 5 пати да ги дадеш и 5 пати не ги прифаќаме. Тоа е. Ајде не брзај. Погледни. 13. Јасмина, 6, Ирена, Ивана, 11, Анета, 1 ти е спомна дека ги чуваш, Стефан, 16, ти кажа некоја другаркиве, Николчо, 10, Веселинка, 8. Осмицата, исто овдека имам, пријателка моја, колешка факултет и долга пријателка, Катија, голем поздрав до неа, таа ми рече, и кога ќе размислиме логично, легната, значи инфинити, бесконечност. Да, осумката си како си важи. Ми рече да ја чувам, ма дали да ја послушам, не знам. Да ја слушам? Ако да не е ништо страшно, кажете што размислувате. Имаш бејаги кути, како сакаш. Ирена, 6. Ајде. Да. Ирена, отвори ја кутијата. Браво. Јас укуцувам Мелани Мартинез, да не се чуете што правам, додека погодува. Која е најпозната песна? Фактички има 3 албуми и првиот албум ми е најмногу познат, Cry Baby, така се вика. Ама тоа е албумот. Албумот, има која многу песна е вирална? Например? Pacify Her. Како? Pacify Her. Еве. Сега ми е стеснат Ептен кругов. Ептен. Чекај. Ова ли? Да. Вирална е. Да. Ва ја знам, скоро не знаеш кој е тази. Дали се треба малку енергија со другарката има Мелани Мартинес? Ајде, отвори сино второ. Што мислите за 13-ка? Додам обратно, што ќе кажете? Правим мојот за неделя. За 13-ка? Да. Што да правам? Не, со 13-ка ќе дам. Со Јасмина. Тоа е што е. Јасмина,
Цела ред сино и ти сино. Ајде. Дали реков? Реков, вие што мислите? Дека јас немам интуиција? Бе, не смеам да ја користам. Така е. Што да пам? Галина, ништо страшно, кажете ми совет. Десетка. Чувај ја 16-ката. Ајде, Николчо, 10. Само малку, Николчо. Само малку. Дефинитивно, 10. Дефинитивно, да. Девојки, се надевам дека не грешиме и дека нема да ги отвориме 65.000 денари. Кој ќе да знаеме што има таму? После реклама. Одме со реклама. Евгенија се презива Мојсовска, ни доаѓа од Струга, инаку студентка на економскиот факултет во Скопје, има 19 години, девојка која што сака да шета, сака концерти, сака да ужива и секако учи. Добра ли студентка си? Да, добро сум, супер. Браво, така треба. Дојдено со две незини другарки, игра за 65.000 денари или барем 35.000, тоа се две убави суми, се надам дека ќе останат до крај. Николчо, те избравме тебе, па да видиме што ќе ни отвориш. Па, браво! Дали ова беше сина рунда или не? Не знам, мислам дека. Да, Браво, сина. сина рунда. Луѓе, многу интересна ситуација на екранот, погледнете. Имаме, навистина, ни се допаѓа тоа што имаме дури 4 црвени, само една сина. Од 4 црвени, највисоките, за жал, 3 ги немаме, ама имаме убави 20, уште поубави 35 и одлични 65.000 денари, кои што планираме да ги удвоиме и да бидат 130.000 и девојките да ги пратиме малку на шетање. 8, 16, 11, 1. Ако ја одбиеш оваа понуда, ќе мораш да одиграш цела рунда до крај. Имаш ли идеја што би чувала или... Не, сега некако 4 ми се. Да, многу е важно да чуваш една. Оваа петка ние ја не искоментиравме. Од ова преостанатово, што мислите дека има во кутијата? 20.000 мислам. 20.000. Да. Пак ќе бидеш фин. Со сина рунда. Вели, ако мислите дека има 20.000 денари, толку е понудата сега. Највисоката за сега, од 7 на 20.000 денари. Девојки, оваа сума, ако ја прифатите, можете да ја удвоите ако имате среќа. Или да одиграте до крај, да ризикувате, да се надевате дека ќе ги сочувате двете. Кажете гласно. Ева. Да продолжи понатаму. Извини? Да продолжи Да понатаму. продолжи. Калина? Исто? Има 35 и 6. Значи, знаеш дека се е легитимно овде. Да, И да си ги прифатиш, и да ја играш 20 да не ја играш. така си. Затоа што знаеш добро, нели, ако немаш ништо високо, може се да отвориш па со 40 денари. Точно. Меѓутоа, може би имаш 65.000, може би имаш 35.000. Па дури 20 ги имаш се уште во игра. Не прашувам? Да. Евгенија? 20.000 денари со 65, 35 и 20.000 во игра. Кажи дали важи? Не важи. Браво, Евгенија! Ајде, вклучи си ја интуицијата на начинот на кој што тоа го правеше додека беше зад кутиите. Зад кутиите поинако, овде кај поинако некако. Знам дека е поинаку се. Имаш ли идеја за чување или да почнеме со отворање некако? Отварање. Ајде, полека. Да, да. Па да видиме. Осмицата ја отварам. Веселинка. Веселинка, отвори ни сино. Полека, полека. Ајде. Добро, 20 немаш кај тебе. Не брзај.
Меѓу кои се мислиш? Единица и 16. Тие двете што ги чуваш, добро, едната ќе мораш на крајот да ја отвориш, 11 единица и 16. Единица. А не таа иде. Дефинитивно? Да. А не, те отвори кутијата. Не брзо. Добро, 65.000 субава сума. Требаш да биде сочувана, од преска и се запна. И сега. 65.000 имаш во твојата кутија, ги има Стефан или Ивана. Овие две кути стварно не знам што да правам. Најпаметно, така? Се мислев и за тоа. Додам не ципец? Не знам. Која поише ти се отвори? Кај се 6? Не знам. Стварно, не знам. Кај мене не знам. Кралина вели дека се кај тебе. Само немој да не изненадиш, да ни докажеш сега дека не се кај тебе. 16, Стефан. Интересна ситуација многу. Стефан. Многу ни е важно да ни ги оставиш овие Точно, 65.000. Отвори. Ајде. Браво! Каква ситуација? 40 денари, 65.000 денари. Ќе добиме највисоката понуда, симпатична, убава. Но, се зависи од тоа колку сме подготвени да ризикуваме. Си одиме со некоја средно висока и симпатична сума, со прекрасни 65.000 или со само 40 денари. Како размислуваш, Евгенија? Кажи ми сега. Смена размислувањево. 65.000 се кај мене, ама мислам дека ова е таа ситуација на лакомење во наводници и мислам дека ја прифатила, се зависи банкарот што ќе понуди. Така, значи сепак си за прифаќање, но нормално ќе видиме дали колку е фин всушност банкарот. Така е, затоа што ќе биде наистина интересно дали ако не се кај тебе да не имаш само 40 денари, ако се дал да одиш до крај, девојкиве се максимално сконцентрирани, а си какви банкарот. Некако се спасивме. Барем за сега. Добро. Највисоката понуда до сега. 65 на пола, 32.500 денари. Тоа е понудата. Дури сега стигнавме до оваа понуда, просто некако така ги спотворивме високите, но сега имаме шанса да си одиме со една сосема солидна сума, со одлични 65.000 или со само 40 денари. Смешна ситуација која што не требаше да ја кажам, ама ќе ја кажам. Ајде. Мајка ми е родена 11 месец, а таа не беше толку за да присуствувам на квиз, не знам, не сака телевизија. И ми рече 11-ката, колку што ти носи среќа, толку и несреќа. Добро. Затоа ја сочував таа до крај. И сега не знам дали е таа среќна која прифатам, Така. или несреќна. Ама сепак може да прашам. Може да прашаме. Добро. Евгенија, 65.000 во игра и 40, понудата се 32.500 денари. Кажи дали понудата важи. Важи. Понудата сепак важи. Дефинитивно си ја отвориме кутијата и кажи ми искрено што мислиш. 65 овде. 65 се таму, да. Колку проценти? 20. 90? Да. Па зашто ја прифат? Не сакам, си сум некако скромна во тој поглед, не сакам да лаком, ами ако се 40, сепак додов среќата да си ја видам, искрено, ама тоа е што е, не знам. Се надевам дека грешиш од оваа дистанца. Сега, кога веќе ги прифати парите, отвори ја кутијата. Петката кај Евгенија има 500. Не ми се верува. Знаев. Зошто не... Знаев дека се 65 кај мене, ама... Отвори ја Ивана, 11-ката само 40 денари. Чудно е, интересно. Девојки,
Не, беше решена, никој не можеш да ја влие, нели прашал неколку пати. Тој го кажа. Верувавте дека има кај неа 6-5? Да. Да, рече дека се кај мене. Да. Но сепак. Тоа сакам да кажам, она истото го кажа, знаеш што е многу интересно? Дека сега овде, ако игра 23-ката и погоди одвојување, истата сума ќе ја добие. Замислете која ситуација, луѓе. 32.500, ако ги одвои 65.000, толку ги пропушти во незината кутија. Многу ќе биде интересно ако имаме таква среќа. Мислам, не ја алудирам, таман работа можеби ќе сгрешиш, но ако ти се игра и погодиш, ќе биде една од оние емисии за кои што ќе се зборува. Размисли. Јас имав размислено многу давно горе веќе кај кутиите. Ако би играла или Г или Д. Татко ми е Горан, мајка ми Даниела. Ајде една. Г, со татко ми. Добро, значи не ја играш, мислам дефинитивно. Да, добро. не играм. Ајде. Ќе ги отвориме и двете, ама првин Г. Не, Ева не коди. Ајде Ева. Стани. Чекај, Г. Г, да. Добро, значи би играла Г. Во случај, Ева отвори ја првин Г, затоа што, ете, сакаше двете, ама првин Г. Доколку ја играше, ќе беше ајде. Ќе имаше ништо, добро. Ајде тоа што отвори ги сите, чисто да види каде било, затвори ги тие две кутии, Ева, да види кај било двојното и бонусот. Еве, во Б било двојното, но добро да не... Во ред, веќе знаеме, ајде, отвори уште таа. Половина или два бонус, добро. Ајде, еден аплауз. Ќе беше навистина интересно, одбиени 65.000, пардон, ко беше, да, 32 ги земаде, да. 6 ги пропуштивме и ако играш и погодеше двојно, повторно ќе стигневме до тие пари. Ова беше навистина посебно крајот ми беше интересен, затоа што рече, јас имам 65.000, ама сепак нема да одам до крај. Добро, веројатно постоеше и мала доза на сомнеш дека па може да бидат и 40 денари, реално сега никој не може да биде сигурен. Во секој случај задоволна? Задоволна премногу. Супер пари се за разлика од тоа што сум јас студент и одека ќе ми се дај дати за некои трошоци на факултет кој што ги имам, за некој шетање, одам по забави овдека многу. Така. За тоа што би биле стварно добри пари се. Значи, камо сите и колку мене и повеќе од мене доспеат овдека. Така е. Што имаш да кажеш за крај? За крај, што ќе кажеш на другариве тук? Да се ви посакувам среќа, многу интересно овдека. Дружбата е дефинитивно најбитна, најбитна. И за поздрав, си имам што на ливче овдека запишано, зашто ќе ги заборавам. Слободно. Да ги поздравам повторно моите две баби кои што ме гледаат зад екраните. Евака срце, знаете. За баба Ленче и за Евчеки од неја срце снимате, така? Како бе баба Ленче? Ленче и Мими. И Мими. Голем поздрав. И благодарност што не гледаат. Поздрав до папу, тој е мојот дедо Косто. Исто така тој е маш на баба ми Ленче. Поздрав до него. Поздрав до сите вас, најпрвин тебе Лила, прекрасна си овдека и цела екипа, супер бевте. Поздрав до моите колешки на факултет, кои што ги запознав, особено тие од Охрид, кои што ги запознав срцки. Поздрав до мојата иниција, значи главен човек кој што бев овдека, Виктор, мојот партнер, мојот први пријател, многу долг. Заради него најпрвин сум овдека, поздрав голем него. Супер, го поздравуваме Виктор. Другар ти е тој рече или ти е партнер, не, партнер за матура ми беше. Мој драг другар, многу драг другар. И останува така за цел живот мојот партнер од матура, тоа е многу интересно. Дефинитивно. Да ги поздравам сите ве поздравувам уште еднашка, најмногу Ангела, Теа, Анета, што уште во игра, и Андреј, кој што беа едни од најблиските пријатели во овој квиз. Многу си ги сакав дефинитивно и фамилијата, цела моја потесна, поширока фамилија, сите мои пријатели и сестра ми Мила, најмногу поздравувам неа. И сите стружени. Сите стружени, дефинитивно. Евгенија, многу беше драго што те имавме. Прекрасно девојче, ти честитам за тоа што си навистина таква како што си, ти честитам на бабата, интересна и неизвестна игра буквално до крај. И посакувам тој факултет да си го завршиш во рок, што се вели, да не губиш време, енергија и години, месеци, туку на време да се завршиш, да се работиш тоа што го сакаш, да го прошеташ целиот свет и посакувам од срце. Исто за сите. Ете така, девојки, фала што дојдовте, исто така ми е драго што ве запознав, што сте идни академски граѓани на оваа држава и благодарам што бевте тука и што сте другарки на Евгенија. Еден убав аплауз за овие три прекрасни дами. Си одиме со 32.500, 65.000 во кутијата, ама Евгенија великодушно ги остави за некој после неа, така што ова беше уште една интересна дена, се или нешто. Се гледаме во следното издание.